Истрагата ќе покаже дали полицијата ги пречекорила своите овластувања во инцидентот во Битола, порача денеска министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, одговарајќи на новинарско прашање дали ја видел новата снимка од настанот, на која се гледа расправијата со полицијата пред да дојде до физичка пресметка. Ја видов и јас таа снимка, како што ја видела и другите граѓани на нашата земја. Обшта констатација која што треба да биде, дека треба да ги сочекаме сите аргументи и факти во однос на било кој настан, па дури тогаш да носиме суд во однос на тие настани. Без разлика кој тоа го прави, дали се граѓаните, дали невладините организации, медиумите и така натаму. Оваа постапка е во истрага. На снимката може да се види целиот настан снимен од друг агол, а се слуша еден од присутните кој повеќепати повторува: «Мавајте». Се огласи Европската комисија и осуди полициската бруталност против лицата од ромско потекло во Битола, без коментар за истрагата, ниту судските постапки, додека се во тек, но нагласува дека незината позиција во однос на полициската бруталност и прекумерната употреба на сила е многу јасна осуда. Спасовски дециден дека исто така не поддржува насилство, што значи напад на полициски службеник, затоа што напад на полицаец е напад на државата, вели Спасовски, коментирајќи го претепувањето на петмината полицајци од насилните дрвокраци во Велешко. Никако не може да поддржам насилство кое што значи напад на полициски службеник. Еднаш истакнав и сега ќе повторам, напад на полицаец е напад на државата. И тоа барам поддршка од граѓаните, барам поддршка од медиумите, сите заедно да се заштитуваме меѓусебно. И граѓаните, меѓутоа да ја штитиме и македонската полиција. Двајцата потешко повредени полицајци заздравуваат во Велешката болница и ургентниот центар во Скопје, додека обвинителството кривично гони десетмина напаѓачи. По протестот против полициската бруталност во Битола на социјалните мрежи е закажан и марш за поддршка на полицајците со барање за повлекување на кривичната пријава за полицајецот, осумничен за пречекорување на службените овластувања.